И тоа не лечи, добро дојдовте во новиот влог. Тука идеме се на водно. Тука со мене Томислав. Номе Драган. Идеме, дечки, по многу, многу лош пат. Многу зе... Ичи. А, пат кучиња. Као беги нешто лад кучиња. Многу ше тоа ни фалеш. А патот е премногу стрмен, дечки. Не да е стрмен. Ако паднеме овде, ка брат... Готово, умираме. Многу е сезон, дечки. Овој пат е стварно премногу. Ке идем до крстот. Така. Да, аха. Опа. Дечки. Много е зазнато. Као беги, ние треба да се искачиме по... Као беги. Кучиња, лад ли лад. Опа. Дечки. Се гледаме во наредна сцена од овој влог. Дечки, ние го искачавме до истрмниот дел. Така Томи? Да. Сега тука идеме малце така нешто у горница, у долница. Ке искочиме за патот на знак средно. И од средно шибаме нагоре. Тој пат не носи до детско наравиште. И од тамо детско се пикаме до крст идеме. Дечки, и денеска ништо не се гледа. Че све е бело, ништо не се гледа. Све, брат, ништо не се гледа. Ништо, брате, нема ништо. Така да, стигаме. Крстот го снема. Ау, тоа бро, нешто. Нешто набори. И се гледаме ние дечки, века нема тука нешто стои интересно да се прави. Се гледаме погоре. И дечки, ние пак со искачување, као и обично, идеме тука. Сме со овки сута во вја за молаца, као беги нешто. Идеме, се идеме на кај крст, изводевме све. Идеме. Така, дечки. Не знам, да зборувам веќе. Као нешто. Као беги нешто. Тираме навака ни. Много се зезнати. Подчинјава. От то што да се рати. Вау. Е, као беги нешто. Е, ви тука драни Томи. Доаѓаат. Е, дечки. Така, дечки. Значи, дечки, проходниот влог изгримевте. Изгримевте. Ја викам за еден ден 100 прегледи задоволен. И вие за еден ден 200 прегледи. Као беге нешто... Најачи сме брало. И 10 суба дигнахме онака поштено. Поштено. Се гримем не изи. Са последи реакција. На бака прасе. Дубај. Утре, задутре, максимум влогото искачам. Така, дечки, гримим. Оно, ма, се гледаме понатака да не дрндам премногу. И, дечки, ние го искачавме тоа делче, да сега сме тука на детско наредиште. Ја искачав, прво ги чекав овие. Им се јавувам. И се викам, кај сте? Вика, ви успоривме, то ми падна. Ти ме не ме заебавали. И тука, пред да се искачи... Драган, као ме плесна на земја. Ка... Не ме е ништо, па и ти добар сме. Као ме плесна на земја. Но се верглав ми во место. И шкуло, пам на земја. И само се пустит и пак. А, о, оно нивно. Прифати. Дечко, уште Но моце... Но прифати впадат, нека да верувам. Уште моце сме на крст стигнати. Така да, се гледаме понатака нешто ако има. Одма, палмам, снимам, кажувам. Така да, ба! Дечки, не пак почваме по некој среден пат да идеме. Што не знам, брат, што е ово? Нема никој. Значи, ова магла е све. Све е магла. Нема никој. Во не, два има пат. Не шуваме по него. Покај не одведе, брат. Да се изгубиме не може. 100% негде носи до крсота. Добре, има обележено, тоа е добро. Овие се позади негде. Драгането ми. Ја се шибам онака. Поштено. Најче. Ано мој. Тука, као беги нешто... Обележувале. Опа. За мало на земја. Ќе паднев. Ова. Тешко мене. Какво ова за изкачување. Дечки, не сте нормални. Уф.
Ау, рака веќе почна да боли. Али ова, брате, не знам кога се види, но на камера не се гледа толку веќе зезнато. Али много е зезнато, вече. Ке сута бавя. Наляче. Ау. Ау, брат. А, оно мое. Дечки, ќе се ме помрича, ебе шта. Ма, што има врска? Ја нека шива ме, а оно наш. Ау. Дечки, зазнате ова. Тоа ги чекам, ве. Ги нема некте. Треба да дойде, кога дойде, не ги нема. Ме напушти и ти една же сам сум шумава. Тука. Ке се вдомам, негде ке се намеса. Што ми, брат? Обега нешто зборам, а се губам најач. Нечки, дор, ја ке ви се јавам. За кратко. Дечки, не стигнавме. Ко не знам што е, брат. Што се има вакви. Ко ВТФ, брат. Што е, брат? Брат, ја никога не бе да ми излезе ке ме... ке ми искине. Алай, брат, сег да има, бе, брат. Сег да има, брат. Плоча ли, што е, бе? Буквално, бе, брат. Брат, сег да има вакви, бе. Гледаш овој дел, види. Брат. Ко беги. Не кузни, кај сме, дечки, нема ни мрежа одека. Нема мрежа. Не, не ги тргнахме да идеме. Че све, све магва, брат. Магва. Магва све. Воу, ми се свртва мене. Не. Дашки, да се скачиме ви се јавам. Ова као хорор филм е, брате. Као хорор филм е ова. Дашки, ние стигнахме на курсот. Ма се, си ми измерен тршав. И прашваме еден човек. До, уже колко ме до курсот. Кажеш за 3 минути. И ја, будала, пати да тршам. Иначе, овде кај треба да е крстот, не се гледа, брат. Ао, ве, брат, тој пред мене го неше јач. Али, те, бро, ништо не се гледа. Стигнавме ние, буквално, тоа треба да е скопи. А, нема ништо, се облаци. Ао, брат. Ао, ве, брат. Не, ева го, стигнавме. Нема се трчав, ако ми кажа лекош за 3 минути има, ја готов. Трчав. И сега душа нема. Душа ја изгубих најаче. Стигнавме, дечки. Као беге нешто стигнавме. Дечки, стои тука мога. Да седнеме веде. Ке збориме пас. И дечки, ние се враќаме сеја. Така, Вико. Тука сме за Томи. Драга, опа, брат. Тешко нас. Тешко нас, дечки. Мнозинот, као што гледате, ништо не се гледа. Ама буквално ништо не се гледа. Ама ти се изгубиме. Значи, ние за маци кај возгрешуваме падот, дека, брате, ништо не се гледа, као ВТФ, брат. Ја мора да гледам доле, зашто много е стрмнато, најече. Бевме на до крсте, седевме, се смеевме. И така, сега бегаме на кај пантели. Кога ќе стигнеме таму, ќе ви се јаваме. Ајде, после. Дечки, ние се спуштаме, како што може да видите. Много јако. Ова е много интересен път, не е искрен, много як път. Као беги е нещо много як път. Не е много тежок, а търчаме, бро. Удолница, брате, шта е, брате. Много интересен път, чело. Да си милови, као беги све е вака. Као шума. И ние се спущаме от път и така. Так. Томи за мацки преснеш на земја, драган се лизна. Само јаде се, а нищо не имам. Дай Боже, нищо да не имам. Цел път, а оно мое. Дечки, ја, кога стигнеме, ви се јавам. Дечки, ние се враќаме. Ене го, Томи ни се спушта. Тука кај Дракче е младце. Зезнато, као што гледате, удолница е. Тука сме со Томи. Ај да ти се мочам. Кај си бе? Брату, добар си. Дени, како се викаше? Бени. Бани. Абе, сум се буда ќе бидам тоа. Бани. Ја. Јас сум готов. Бани, не, бат. Бани. Ја. Бани, бегај бе. Бани. Бегај бе.
Трябвахме куче. Посъхме куче, значи. Само нека не имам. Брат, кучело си лета. Не е однака почтено, два дена си си много. Као беги нещо. Види го там, види го там, види го там. Куче му изи се качува. Блин, Томи. Дичка, ще може да види глупаме место на стенцела. Као шумиша. Соно, глите. Глите мов. Значи, као ова соно обамина, брат. Глите каменя там, у карпи. Каменя, брат, е много го овдък. Соно, много е овдъч. Че кой може, нека си дой, нека си пеша, че ем здрав живот, ем све. Значи, кучево не излезе от памет. Най-яче. Дечки, я, защо не ми е безбедно, що правам, ке ви сявам подъцна. Дечки, ние стигнахме, дечки. Що може да иди, айде га. Се бе, стига, Томи, како изява, Томиче, дой. Нямам спорта. Дойди бе. Шо? Како ти беше усеки от кога се спушташе? Травми. Не, дечки, имаше некои делови, што стварно премного беше жизнато. Значи, Драган и Томи се лизга, стоято место се лизга. Я за дърво се лизгам. Я имам среќа, не се лизгав толку много, како не ви, да кажам чизми. Да. Али ти е, брат, вон. Така е, брат. Много пати. Моро, наше... Следен пат, Енди, те чекам, Енди и Мати. Енди и Мати, следен пат ги чекаме. Енди и Мати, ли мора да дойдат. Значи, Енди и Мати ви чекаме следен пат. Ама ќе направим да върнем. Да дойдете. Значи, да дойдете, сварно ова е много го да се види, да се почувствува. Да се почувствува. Много природно. Да, брате. Обожавам ова. Ова е, повека кажа, ако изкачувахме това. Зато почна фола да така додам на водно забед. Дечки, ние се слушаме ако стигнем до Пантер. Турон цел съм Поздрав! Дечки, това беше се за ова видео. Толкова ви се допаднало, ставите лайк, шир, субскрайб. Ова беше интересно влогче, се надявам да ви беше интересно. За пък е влогче, не само ставите лайк. Subscribe-ните се, дидаме до 770, така се гледаме в наредно видео. Поздрав!